и јас би бил вака нервозен да треба да седам тука во собрание и да ги бранам аргументите противно на моја волја, а Васко Ковачевски да стане еден од најбрзо стекнатите милионери во држава. Јас би бил еднакво нервозен. Еве ќе ви кажам за Христијан Мицкоски. Еве ќе ви кажам за Христијан Мицкоски. 20 милиони евра претпријатието оставени. Плус. 30.000 тони јаглен оставени во претпријатието. Плус. За да може да работат. Каква е состојбата сега? Во моментот. Сега јас ќе ви кажам каква е состојбата. Над 100 милиони евра во минус. Најголемите три загубари во државата се, помеѓу другото, Елем и МЕПСО. Најголемите три загубари. Баравте да склучите тендер со нискокалорична јаловина за 900.000 тони, затоа што нема производство. Народот ќе си каже, 40% ја поскапевте струјата. Не бидете нервозна. Тие што да одговараат, ќе одговараат. Тоа ви го ветувам. Благодарам. Има збор пратеникот Љупчо Димовски, повелете.